цели 11 години власта на ВМРО ДПМН и градоначалникот Владимир Талевски ги лажат граѓаните на Битола. Потрошија повеќе од 200 милиони евра општински буџети. Потрошија повеќе од 30 милиарди евра централни буџети. Битола ставија на маргините, последна станица. Предизборно ветуваа топлификација на Битола и во 2011, во 2013, во 2014 година, но и на последните избори во 2016. На ова место, на булеварот 1 мај, закопани се цевки во вредност од 80.000 евра. Тоа е единственото нешто од лажниот проект на Талевски за градска топлификација. Во РЕК Битола, за физибилити, за проектни документации, за адаптација на блоковите, потрошени се неколку милиони евра, а топлификација ниту на повидок. Не само што лажат, него и топлификацијата, која што функционираше до пред неколку години и загреваше неколку илјади семејства во Нова Битола, ја затворија. А во недостиг на колективно загревање, граѓаните се принудени за загревање да користат огревно дрво и разни отпадни материјали, со што загадувањето на воздухот во некои денови ја надминува дозволената граница и до 20 пати. Затоа на последните избори, граѓаните на Битола јасно кажаа дека се за промени. По промените на парламентарните избори, доаѓаат промени и во локалната власт во Битола. Битола ќе има функционална топлификација и ќе биде гасифицирана –